гостит во издание на студио на Нова е актерот Байрош Мјаку, добитник на овогодишната награда на фестивалот Висто Шишков во Струмица. Господине Мјаку, честитки за наградата на почетокот. Благодарам па да ви се вратат. Благодарам. Според поречкиот актерскиот опус, не би се рекло дека вие сте еден од големата група на актери во Македонија кои сметаат дека на министерката треба колективно да и се заблагодарат за поддршката. За која поддршка, само кажем? Благодарност за тоа дека министерката помогнала многу на развој на театарската уметност во Македонија. Јас во овој поглед не можам да кажам дека не сум задоволен од министерството и од министерката лично, пошто конкретно за овој проект ја сум добил ипак 16.000 евра. Ја зборувам за кој што зборувам за една, не знам, за една како да ја наречам култура создадена меѓу уметниците во однос на тоа дека треба да се заблагодарат на министерката. Па треба да се заблагодарува сите тие кои што стварно секогаш тоа што барат добиваат, нели? Јас не знам колку би треба да бидам благодарен на тоа дека, пошто јас покрај мојата независна продукција театарот на еден актер, имам и водам и детскиот театарски центар, каде што секоја година добиваме по 1 000 000 денари за продукцијата, ова година 800.000, од кои што дали мислите можеме... дека тоа тоа се одржавате или за тоа треба да бидеме, некој треба да биде благодарен за тоа што тоа кај како минус не, страна на државата? Знаеш, ипак благодарни, па да, пошто и ти ако ги нема, значи не треба да постојуваме, да од... постоиме за, воопшто. За наши пари, тоа не се пари за... кои никој ни ги дава, ни ги подарува. Тука, јас мислам дека е проблемот повеќе кај коалиционите партнери кои што не знаат што барат и што сакат во животот. Јас мислам дека тука треба да се поставуваат некои правила и некои ред и да се каже дека за... што се работи за наши пари, нели? Кога ги добиваме, ние сме пресречни што ги добиваме назад тие што сме ги, дали. И јас барам сум еден од тие што покушавам сигурно да ги оправдувам тие пари, тие средства што ги добивам. А мислам дека се моите независни проекти кои што не само до премиера, не само до раѓањето на проектот, туку и после раѓањето, што јас мислам дека тука највише најпроблематично е од страна на Министерството за култура што те финансира само до раѓањето на представата, до раѓањето на детето, нели? А детето од после треба да се гои па да оди напред да има свој живот. Така да и моите представи ја што ги правам, што ги добивам тие минимални средства од Министерството за култура. Јас таква поддршка имам само за да ја опремам представата до премиерата. А постпродукцијски никој не мисли, а кај мене постпродукцијата е уште поважна него што раѓањето на представата. Да појасна, вие добивте наградата Листо Шишков за вашата улога во представата Народен непријател. Предходно имавте представи Сократ, работевте на представа по текст на Васлав Хавел, прилично бунтовно вашите представи се во духот на оној обштествено ангажиран театар. Дали мислите дека театарот, театарската уметност треба да е погласна во смисла на тоа што се случува во секојдневието? Јас не мислам, дека сум убеден дека театарската уметност и театарот и уметниците се тие што треба да дадат некој патоказ на кој треба на која страна и на која правец треба да се движат, па и обштеството, и друштвото, и сите. Реагиравте, вие лично може би, но и целата екипа која го ги работила на тие представи, и во текстот на Хавел, и во одбраната на Сократ, па и Народен непријател, се изнесе бунт против ограничувањето на слободата на говорот, политизацијата на општеството. Какви се реакциите од тие пораки кои театарот ги упатува? Никој не ги слуша и никој не ги коментира, барем јавно. Хавел сме го работил во продукција на Албанскиот театар, каде што сум јас работен.
Јас во мојата продукција сум ги работил, почнувајќи од 91 година, Дневникот на Лудиот, Гоголь, па Татко од Стринберг, па Бујкованја. Исто со Унго што го работиме, тој текст и таа пресува за која што сакавме да кажеме дека е ништо не е друго тоа што било, него се е досадно, се е мрачно, се е од ден на ден останува можда и без возду, немаме што да... Така да продолжувам после со Сократовата одбрана, каде што јавно сум сакал пред целата јавност и пред целата театарска јавност да кажам дека такви Сократи има и денеска, кои што се осудуваат и кои што не заслужува да бидат казнети со тие казни што ги јас... И кој е што текстот на Ибзен, кој е бунт на индивидуалецот, јас... колективниот конформизам? Кога се има предвид дека доктор Стокман е еден од луѓето кои што открива дека во градот водата за пиење и на бањите е отровна, дека има милиони, милиарди микроби која што е штетна за здравјето на човекот. И се обидува да укаже на тоа. Има аргументи, аргументирано преку анализите што се направени во Институтот за хемија во Универзитетот. Со тоа он оди до градоначалникот, зборувам за денешно време, нели? Пошто е толку актуелен Ибзен и народен непријател што е невозможно. Оди до кај председател, до кај градоначалникот, кој што му е за несреќа брат, кој што е еден тип кој што воопшто не може да го поднесува затоа што откри нешто многу важно, але он сака и понатаму да продолжи да ги акумулира тие средства од луѓето што доаѓаат да се лекуваат во бањите, а тоа што се врзува со денешното време е доволно една вистина дека многу градоначалници денеска во држава си добиват глас од народа за да ја водат општината, ветувајќи дека ќе го решат токму тој проблем. Најактуелно, проблемот на водата за пиење. Те тоа да кажеме. Под шара е, вода нема за пиење, нели? Или гледав на телевизија пред неколку дена во Љуботин, едно село што е покрај Скопје, во Скопска Црна Гора, кај што маса луѓе одат со канти со тоа да земат вода од тој извор таму што извина, а самите селани имат таква загадена вода која што е не само штетна, туку и отровна. Значи, се врзува, ако зборува за една вистина, за едно нешто што е стварно, што те допира во срцето и сакаш тоа или тоа што си го абсорбирал внатре, тој крик сакаш преку представата да го изнесуваш, го изнесуваме, има одредени такви луѓе од публиката кои што го абсорбира и тоа го прифаќа и се согласува со тоа, меѓутоа тие што треба да действуваат на оваа страна, тие се неми, тие чак не доаѓаат ни да ги гледаат представите, ни пораките не ќе да ги... Вие се обидувате овие пораки во преку нели театарот да ги изразите на таа алтернативна театарска сцена. Работевте со босанскиот режисер Дино Мустафич, режисер во поголем број од овие представи кои веќе ги споменавме. Нема ли место во ова што е официјална или мејнстрим театарска сцена и со наши режисери да се работат овие вакви текстови? Јас прво да се
Радам кон себе се да зборам за себе, малце да објаснам на гледачите дека јас одамна сум го разбрал фактот дека уметникот може да живее и да просперира и да биде свој само ако си го менаджира себе си, а не да чека од институцијата. Пошто во институциите, јас работам во институција во која што се прави еден репертуар адхок, кој што нема некоја физиономија, нема некоја политика на асален репертуар, нема некоја политика каде што би требало да се размислува за секој актер поединечно, што на тој актер. Едино, сеја, ќе се појави некој режисер, ајде, тој ќе работи без да знаеме чак ни што сакаме со тој текст, тој автор или со таа представа. Ја затоа сум излегол од театр, сум излегол не и од платниот список, пошто јас сегуваш кога имам понуда и покана која што ме провоцира, јас сум во театр, као што ме провоцира генералот на мртвата војска, каде што го играм генералот, пошто тоа беше и моја иницијатива да се работи, пошто имавме што да зборуваме за преку тој роман, преку таа драматизација на Кадаре, па исто преку Хавел. А тоа што работам последно време со Дино Мустафич е тоа што он живее со времето. Живее со времето и... Цари, за оние кои не го знаат, да појаснам, и тој е еден од бунтовниците, кој агира на извести... Он е еден од... Како на Балкану, така и Еден од актуелните режисери, као што е, да кажем, Фрлич или Унковски во ниво на бивша Југославија, па и понатаму, и надвора тоа. Еве, он сега прави представа исто во Сред Париз, еден многу значаен текст на исто ваква тема, пошто овие теми се као, да кажам, негова страна. Меѓутоа, е страна која што и мене ме провоцира, а не е Дино тој што ми ги предложил овие текстови да ги работам, меѓутоа, овие автори сум јас, тој што ние после Сократовата одбрана, после премиерата, он во една кафана во Стара Чаршија ме праша што за 40 годишнината твоја. Викам, ќе работам, сигурно, викам, ќе работам Ибсен, народниот непријател. О, викам, много интересно. Да, вика, и време е да го работиш, пошто има што да зборуваш преку тој текст, преку тој лик, преку доктор Штокман. И ме погледам, он се ми рече дека која би го работал, јас би го стави тоа на еден боксерски ринг. Пошто денеска стварно е боксерски ринг стана се. Се што ме опружува, тоа е ринг еден голем, само се гледа кој од која страна добива тоа што не го очекува, па има и такви што очекуваат или те провоцира за да дојда до тоа, не ли? Дали сметате дека често се води таа полемика, барем, за жал не јавно, туку, еве, која спомнавте, во кафани и така натаму меѓу актерите, дека едноставно треба да си наклонет кон некоја владеачка структура за да можеш да просперираш. Дали е тоа така или тоа е мит? Сам. А тие што се наклонети... Тие што не се успешни, па велат, еве, мене не ме подржува, да речеме, државата, затоа јас не сум успешен. Тие што се... Едноставно како али... Тие што се наклонети кон партиите и кон бојодесувањето на партиската, со партиската боја, тие добиват тоа што се сакат. Меѓутоа, не се докажани као уметници, као актери. Бебеки, повеќе не добивате, не сте наклонети според она... Јас добивам, точно дека добивам, се не треба да се заборави фактот дека јас со моите проекти, со независната продукција, сум постигнал да ги представувам театарските достигнувања од Македонија во многу големи центри, као што е Москва или Сан Петерсбург или Париз или Нью Йорк или Кајро, па Истанбул, па да не зборувам за
Југославија бивша или за нашиот простор тука и сум донесол и награда. Ајде да разговараме вака се. Кој е тој што добил од министерство, да кажам, една таква минимална сума, па стигнал до Улан-Батор тамо да во Монголија па да ги представува театарските достигнувања за прв пат од Македонија, како што беше случајот мој со Сократовата одбрана. Или да не забораваме фактот дека токму за деновите на македонската култура 2005 или 6 година покрај другото во театарскиот план токму мојата независна продукција беше представена во Москва и во Санкт Петерсбург. Со татко на Унковски. Културна земја, мултиетничка. Вие со Унковски работевте. Да. Имавте успешна представа, работена по текстот на Стринберг татко. Павујко Ванја. Павујко Ванја. Дали, што се случи со вашата работка со Унковски? Унковски важи за некаков си, што знам, дисидент во овие околности. Може ли те... Јас со дисиденти на работа, му се уметници са во работа. Да. И на пат сме да се договараме сега за нов проект. 2007-2008 кога... 2014-2015-2016 кога... Што е проблема? Вие работите со режисери од странство, Унко работи со актери од странство, а Ацо Поповски работи со актери од странство, во странски театар. Последната... Што е работа што тој потенцијал кој има таков успех на меѓународната театарска сцена не може да се мобилизира дома? Не може поради средства, поради финансиите. Не можеме да се договараме за конкретен проект. Последен проект што го успеавме да го работиме со, што успеав јас да го менажирам и да го работам со Унковски, големата представа Пер Гюнт на Ибзен, за која представа јас добив 30.000 евра од фондот на Ибзен од Шиен, па успеав после да ги интригирам и театри како Националниот театар на Косово, кој што преку Министерство нивно за култура влегува со една сума од 40-45.000 евра, па Министерство за култура на Албанија, кој што актерката Јука Муја и кореографот ги исплати во однос и на дневници и на хонорари се. Меѓутоа, влезе и албанскиот театар, каде што ние сцената на албанскиот театар во Скопје ја реализиравме представата, меѓу представата и не на репертуар и не можевме да одговараме на поканите две години узазно. Затоа што луѓето мислеа дека јас сум добил од Шија некој 300.000 евра и сум купувал, не знам, джип немам, да, или стан некој, а не знаеле да јас сите пари што сум ги земал и секогаш, да не е моја Господја која што ме поддржува и која што не зборува, која трошам и мојот личен буџет, ја не би успеал никогаш да излезам со премиерна представа. Околу парите. Некој ќе ја се убедите и ќе речат нема доволно пари, веќе вие тоа го видите. Од друга страна е албанскиот театар сега, ако добро разбрав, се реновира за некоја сума од добри 8 милиона евра, што е сериозна сума на пари. Не може да се занема. Не, сериозно така, тоа е. Така што да се рече дека државата не инвестира во театар е погрешно, нели? Мислам дека театарот не го сочинува, не го прави, не прави зградата. Театарот на сцена се раѓа преку представ, преку проект. А албанскиот театар важи еден од најпровокативните театри, нарочито од после 91 година навам во најголемите европски центри на култура, најголемите театарски фестивали. Каде сме овие 15 години, да кажем? Каде е албанскиот театар? Се затворил во кругот, и се задоволуваме со тоа што го постигнуваме тука. Ако добиваме покана да одиме на двор, не можеш тоа да го реализираш. А што се прави? Као што... Театарот чисто ме заинтригира за сума од 8 милиони евра, каков ќе биде театарот кој ќе... Па сигурно дека ќе биде нешто добро, пошто има некој, има проектанти, има проект таму кој што е прифатен од страна на тие што треба да го финансират и сигурно дека ќе биде нешто добро, не знам што... Уметник, како се чувствувате во држава во која се инвестира во уметност и зборуваме за споменици, зборуваме дали
градот е поплатно по споменици, се прават културните објекти. Како е доживувањето на уметникот индивидуалец, индивидуалец кога велам тој по себе сам, сам подразбира дека добриот уметник треба да е индивидуален? Беден. Ќе ви кажам и во која смисла. Јас веќе 7 години, се 7-8 години од 2000-та и крајот на 2005-та, почетокот на 2006-та година, се чувствувам као актер кој што не го имам и не го добивам тоа што го заслужувам. Во смисла на прво да почнеме од личниот до. Си доаѓаат директори, си ги именуваат партиите, директорите. Пошто партија која што е на власт, коалицион, као коалицион партнер, те ќе стаи некој директор, без да мисли дали е тој вреден, дали е тој за тоа работно место, или најлошото што е за мене, тоа е првото вработување, без никакво и ни животно искуство, ни институционално искуство, ги именува за директори. Имаше таков случај 2006 година, кога дојдоа двајца, таму ги поставиле као директори, и првото што направиле е една сума пари која што е стигна за покачување на личните доходци, што направиле, Бајруш, прва плата, добро моја, нека стои таму, сите стигнале до мен. Уравниво, кажу би се, остане. Во тој бившиот систем многу зборевме за тој, за таа уравниловка. И дискриминацијата, што со нон-стоп зборувам, јас сум пишувал разни писма и до Министерство за култура, кај што сум добил одговор дека 2010-та донесена некој закон, некоја одлука на ниво на влада, дека не смее да се покачува ни еден цент више, затоа што во мојот театар колективниот договор на времето не беше подпишуван од страна на синдикалистот, тој што го водеше синдикатот, водеше еден од техника, не актер, и тој си земал за право да одлучува таму, оти кога видел себе си кај треба да биде, мисле дека треба да врати нешто од платата, не да добива. Па за таа дискриминација сум се обратил до овој народниот правобранител. Сум добил таков смешен одговор, ние ги констатираме, вика, состојбите, а не можеме ништо да... Па, за констатација, ако е, јас сум го констатирал тоа пред вас. И за тоа се е таа, за тоа се овек. Па јас до пресејателот на Синдикатот на Македонија за образование и култура сум пратил писмо и каде сум го прашал лично, дали вие ги браните интересите на работниците или на владата. Не сум имал договор, одговор ни денес. Па има една петиција после од вработените, од актерите на Албанскиот театар и до министерот за финансии, па и до заменик премиерот Муса Џафери. Никаков одговор до сега од никого. Ке му поставите ли Дон Кихот? Слушай, има многу Дон Кихот и не знам кој би го играл тоа. Да, прашам нешто околу политиката, тој како партнер во владата, често, не често, една од главните теми му е рамковниот договор и промоцијата на рамковниот договор, кој сам по себе подразбира промоција на мултикултурата и мултиетичноста. Да ја вратам на оваа соработка Сунковски, македонец и албанец, познати познати тие како актер, познати тој како режисер. Дали тоа, таа соработка успешна, патем, потврдена на меѓународна сцена, дали тоа предизвикува некаква позитивна реакција кај функционери на тој да речат, еве, ова е тоа за што ние се залагаме мултикултурноста, соработката меѓу различни заедници, ајде да видиме ова како се подеши. Јас мислам дека никој не прати, не праќа и не гледа, и никој не дошол до денеска да гледа, да кажам, моја представа, сим генералот на мртвата војска. Јас, пошто живеам токму во една таква мултикултурна средина, мултинационална, и за време која се војуваше меѓу наоружаните албанци и војската и македонската полиција 2001, токму со Иван Поповски го работевме
по Прищин. Јас тогаш преку ликот на Попришин се лекував поради тоа што видов дека што се прави со невините луѓе, нели? Тие што беа инволвирани, тие знаеле што, меѓутоа ние што бевме настрана не знаевме, а јас сигурно настрана нарочно од плурализмот, овој плурализмот од 91-2 година па до сега. Ние со Иван тогаш имавме и безброј закани преку телефон, као што на Иван му имат речено, ти од Москва ќе дојдеш да ни кажуваш на нас со кого ќе треба да работиме и да работиш. Или мене исто, такви закани и преку телефон и јавни. А најголемата закана и пак ми беше 2002 токму на фестивалот Ристо Шишков, каде што за прв пат ја се појавувам као актер. И покрај фактот што и порано со продукцијата на Албанскиот театар сум сакал да бидам на тој фестивал, знаејќи го кој беше Ристо Шишков, знаејќи дека убеден во тоа дека ако некој од актерите би бил Бал, тогаш би бил токму Шишков, а јас го играв Бал и тоа беше една атрактивна представа со која на 20 колку фестивали ние успеавме по Европа да минеме. Каде што во жири комисија тогаш немаше меѓународен карактер овој фестивал на камерен театар Исто Шишков, меѓутоа само за македонското поднемие. Членови на жирито имат речено тоа, јас во Кајро, нели, после Дневникот на Лудиот, од Струмица утре дента со автобус, мојата екипа замине за Кајро. Не сакајќи да импровизирам театар као што импровизират другите, затоа што мене ми беше многу значен тој лифтот на крајот на представата кој што го носеше овој Попришкин до небо таму и се губеше некаде во некој престол. А тогаш не ми било доделена наградата затоа што рекле, што ни прават шиптарите, а вие сакате да го наградувате. Член на жирите го има речено. Денеска, 12 години подоста, како уметник, граѓанин Република Македонија, како ги доживувате меѓуетничките односи? Па, знаете што, меѓуетничките, јас... Повеќе проблем може да има меѓу себе, него меѓу етничките проблеми. Затоа што јас тие проблеми ги немам, затоа што комуницирам, соработувам, имам пријатели, имам кучни пријатели, одам, доаѓат. Меѓутоа, со самиот факт како сме третирани како граѓани, тоа ме загрижува. Барис, јако ви благодарам што сте гости на ново. Благодарам и на вас.